Граѓаните имаат право да знаат како се трошат нивните пари, а властите, без разлика дали се на локално или на централно ниво, имаат обврска да дадат отчетност, бидејќи во отсуство на целосни информации се остава простор за манипулации и злоупотреби, велат познавачите од оваа област. Според Герман Филков од Центарот за граѓански комуникации, институциите во тој поглед се транспарентни колку што им дозволува законот, што не е доволно. Генерално нашите институции во делот на јавните набавки или на трошењето на јавните пари се транспарентни онолку колку што им предвидел, да кажам, законот или системот, а тоа не е многу. Има институции кои што не се ни толку транспарентни, односно не го даваат оној отчет колку, со кого склучуваат договор, на која сума во законски одредениот рок. Некои институции, многу малку, има што дури даваат повеќе информација отколку што законот им наложува. Тренд во светот со движењето за отворени податоци е институциите да ги објавуваат сите податоци кои што се однесуваат на трошењето на јавните пари, транспарентно на своите веб страни, на други начини, на начин граѓаните да разберат. Значи, да не биде тоа во некои форми, во некои фајлови неразбирливи. Секој граѓанин да може да кликне и да види јасно, чисто, како се потрошени нивните пари. Во услови на нецелосна транспарентност на општините и институциите за јавните набавки, токму граѓанските организации треба постојано да го наблюдуваат спроведувањето и следењето на јавните набавки на локално ниво. Ако некој може да биде коректив за тоа како се трошат нашите пари, односно јавните пари, тоа е граѓанскиот сектор и медиумите, како директни претставници на сите граѓани. Ниедна институција, општина, министерство, држава не може да ги собере сите жители и да им даде отчет како ги троши парите, но тоа се прави канализирано преку медиумите и преку невладините организации. Според извештајот на Центарот за граѓански комуникации, 80 општини во земјава, без градот Скопје, вкупно за 2013 година преку јавни набавки потрошиле 6,2 милиарди денари, односно 101,3 милиони евра. Општините, како и сите државни институции, се обврзани со закон тендерите над 5000 евра јавно да ги објават најдоцна 30 дена по потпишувањето, а за оние помалите да поднесуваат шесмесечни извештаи.